Битолскиот универзитет денеска потпиша договор за соработка со Британскиот совет во Македонија, како нашите студенти и кадри на факултетите се стекнат со меѓународно признати дипломи. За да можат сите студенти да имаат пристап до повеќе информации за испитите, за образованието во Британија, за стипендиите и за се останато што им е потребно како информација во нивниот академски развој. Можноста што се нуди отвара многу патишта до светската бизнес елита. Бројката е дека над 12.000 работодавачи, министерства и универзитети и коледжи во Европа, Азија, Соединетите Американски држави, Австралија ги признаваат овие дипломи. Значи, зборуваме за универзитети како што е Јел во Соединетите Американски држави, зборуваме за бизнеси како што е Microsoft, како што е Coca-Cola, BMW, Siemens, кои ги користат овие тестови при рекрутација на вработените. Битолскиот универзитет со ова има возможу и на студентите и на кадарот од факултетите да ја проложат собствената академска едукација. И ќе се потрудиме во соработката да покажеме дека не се тоа само празни плоскули, туку дека реално можеме да ги имплементираме. Подпишувањето на договорот се реализира во рамките на програмата по повод одбележувањето на патрониот ден на Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски.